Растат трошоците за живот. Синдикатот пресмета дека на 4-члено семејство месечно ќе му требаат речиси 64.700 денари за да ги задоволи основните потреби, што е за 800 денари повеќе во споредба со мај. Неголемо поскапување има кај храната и пелоците, кои за еден месец поскапеле за над 700 денари. Сега за оваа ставка, домаќинствата ќе треба да одвојат над 1/3 или 23.167 денари. Цените ќе продолжат да растат, сметаат од ССМ. Затоа бараат титна реакција од власта. Гледаме дека само делот на храна и пијалоци е поскапен за 733 денари, а вкупно за 2 месеци околу 1600-1700 денари, што значи дека за само 2 месеци синдикалната кошничка е порасната преку 2000 денари, мајќи го предвид поскапувањето на енергенсите, цените на горивата, храната, пијалоците и овие цени на мало. Време е за конкретни мерки и чекори, конкретни мерки на владата за цените, бидејќи додека траја мерките имаше некакво стабилизирање на цените. Премиерот неделава најави дека се прават анализи и наскоро ќе бидат објавени мерки ако растот на цените продолжи. Без замрзнати цени и марши нема да остане никој во државата, сметаат од ССМ. Додека платите во регионот растат, кај нас домаќинствата нема да можат да врзат крај со крај. Согласно денешната минимална плата ќе видиме дека македонскиот работник работи за 145 денари по час, што е дефинитивно најмизерно платено работно место, дефинитивно најниски плати во регионот. Доколку и ова не е аларм да се зауздат цените по маркетите и казнат несовесните трговци, ќе видиме само уште поголем одлив на работна сила, ќе видиме уште посиромашни граѓани кои што изгубиле куповната моќ и дефинитивно ќе треба да превземеме други чекори, а тоа е повторно протести и штрајкови, доколку нема слух од другата страна, нити кај работодавачите во приватниот сектор, ниту кај представниците на власт. Инаку денеска државната статистика објави дека во април се зголемила просечната плата за скоро 700 денари во споредба со март и истата изнесува 45.452 денари. Зголемувањето се должи на повисоките плати во здравството, образованието и администрацијата, каде согласно колективните договори вработените добија покачување за скоро 15%. Статистиката пресмета дека просечната нето плата за една година се зголемила за 10%, додека реално порастот е скоро 6%. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.